prenesu vam Muammer sedeli, tako je pišu, Muammer, gdje kao Adem Aleyhisselam reče, Adem Aleyhisselam reče, o Allah! Reče, u moje vremen, reče, u vremen Adem Aleyhisselam, koja čovjek će napravil grev, moral bodi samo kaj čave da pravi da barat toju da isti kvar. Moral da vodi vo čave da barat i da čini tu isti kvar. A gledam, će dojde umet koji na sekoje mjesto kada da pravi tu i već bude primjeno. O Allah, jas napravim jedan grev i te me razdeli od mojata žena. Vi znate, historičari i komentatori na Kur'an velat, дека кога згреши Адем алейхиселам и алейхиселам Хава, Аллах джелле джалалу ги стигна на земја. Едни викаат, едниот е стигнат во Индија, а другиот е стигнат во Џидда, во Саудиска Арабија. И потоа се барани, се додека не се нашле на брдо на милоста на Арафат. Па Адем алейхиселам вели Аллах, јас грешим еден грев и ме раздели од моја жена. А овој умет кој ќе дојде, цел ден ќе греши и нема да ги отречу од нивните жени. О Аллах, јас грешив еднаш и ми се покажаа срамни места. Овој умет цел ден греши и ќе греши и не ги осрамотуваш. О Аллах, јас во дженет бев и сгрешив еднаш и се сигнав од дженет на земја. А овој умет ќе греши на земја, а ти пак на крај ќе окажеш во дженет. Кој е тој умет? Умет на Мухаммед. Али кој? Оној кој ќе го следи на Аллах джелле джелалуху, биде послушен на Аллах джелле джелалуху и на неговиот пејгамбер Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллям. Тој ќе ги придобие овие благодети и овие вредности. Овој умет. Аллах джелле джелалуху, вие знаете,